Почитувани, зад мене е мостот на реката Брегалница на патот од Кочани кон селото Долни Балван и Штип во општина Карбинци. Овој мост беше оштетен при поплавите кои што го зафатија регионот пред неколку месеци. Сѐ уште не е саниран и оттогаш е надвор од употреба. Овој мост е дел од клучната патна артерија за источниот дел на државава. Локалната власт ги прави сите напори за да се реши овој проблем, а владата свесно ја кочи општината. Владата и институциите од централната власт со месеци не преземаат ништо за санација на мостот, кој што дневно го минуваат и над 3000 возила. Поради долгиот период на нефункционалност се случува граѓаните сами да ги тргаат блокадите и дневно на овој мост, чија конструкција е разнишана, да минуваат и повеќе од 3000 возила. Почитувани, општина Карбинци како мала општина ги прави сите напори за да дојде до решение и средства за мостот, но владата ја кочи општината на секој можен начин. Повеќе од 45 дена ги чекаат документите од Министерството за животна средина за поместување на речното корито за да може да се санираат дел од столбовите. Што треба да се случи за владата да преземе чекори за реконструкција на овој клучен мост тука во истокот на Македонија? Ја повикуваме владата да не ги кочи градоначалниците од ВМРО-ДПМНЕ и да ја работи работата за која што е платена. СДСМ во нивната борба за дневнополитички поени доведуваат и до можност за жртви и несогледливи последици. Ви благодарам.